Македонија ќе стана општество со економски обезбедена и финансиски стабилна граѓанска класа. Тоа е нашата визија, да ја вратиме средната класа. За остварување на таа цел, меѓу останатите активности, многу битни се и прашањата поврзани со вработувањето и условите за пристојна работа и заработувачка. Оваа тема ја отвораме во Штип, како многу погодна средина за промоција на овие мерки, рече на денешниот прес Ванчо Узунов, член на извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Дел од мерките кои што ги предвидува програмата на СДСМ за вработување и услови за пристојна работа се следни. Прво, минимална плата од 10.000 денари. И тоа веднаш и за сите, а не со преоден период од неколку години како што сака актуалната влада. Втора мерка, ќе спроведеме проект Гаранција за млади. Тоа е еден проект кој што е по програмата преземен според Беркот на Европската Унија, а предложен од партијата на Европските социјалисти. Ова се само дел од мерките, како реков. Поканувам да ја прочитате програмата на СДСМ и веќе уште во недела, да изгласаме промени за да почнеме.